На неодамна одржаната презентација на проектот за прогласување на Осоговските планини за заштитено подрачје, двајцата учесници, универзитетските професори Џабирски и Велковски, влегоа во интересна полемика околу контраверзниот закон за козите од времето на Лазар Колишевски. Според првиот, забраната за одгледување кози во тоа време со образложение заради заштита на шумите, денеска како последица доведува до чести пожари и уништување на големите шумски пространства. Да, не ги уништевте козите вие шумарите тогаш, 49-та година, немаше да имаме шумски пожари. Морам ова да го кажам. Затоа што да, една од превентивата против шумските пожари е чистење на подрачјата преку кој може да се пренесе пожарот, да го прават само козите. Според вториот, токму козите биле причина да се создадат големи така наречени деградирани шуми, кои нарушиле нивната состојба во планинските предели во државата. Во далечното минато луѓето према незе се однесувале на начин на кој што ги сечеле дрвјата горе, па од дрвната маса, од лисникот, ја хранеле стоката и на тој начин преживувале. Тоа за шумата не е позитивно, меѓутоа пак е традиционална вредност. Луѓето од шумите обстоеле во тој регион во долги години и затоа таквите шуми во Европа викаат имаат традиционална вредност и ги чуваат како енклави со цел да се види како ќе изгледа шумата доколку на тој начин се управува со неа. Бидејќи присутните не се вклучија во полемиката, останува на јавноста, особено на сточарите и шумарите, сами да го проценат ефектот или контраефектот од законот со кој на сточарите им беше забрането чување и одгледување на кози и да оцена дали истиот не придонесе за побрзо опустошење на селата поради миграцијата на населението.